Почитуван претседателе на Република Србија, почитувани припадници на српската заедница во Северна Македонија, ценети присутни и драги пријатели. Ми претставува големо задоволство да ве поздравам на овогодинешната Светосавска академија и да ви го честитам 27 јануари, Националниот ден на српската заедница во Република Северна Македонија. Целта на ваквите празници е преку потсетување на минатото да ја обединат и да ја подготват заедницата за тековните предизвици, но и за потфатите насочени кон иднината. Така и со овој важен ден, посветен на големиот средновековен српски духовник, просветител и градител Свети Сава. Тој претставува инспирација за генерации Срби да го негуваат својот идентитет, јазик, писменост и култура и да создаваат трајни вредности за иднината, вклучително и тука кај нас. Драги пријатели, врвен приоритет на македонската држава е негување на соживотот во нашето мултиетничко, мултијазично и мултирелигиско општество. Како уставно призната и општествено ценета, српската заедница е нераздвоен дел од македонскиот мозаик и активно придонесува за изградбата и за развојот на нашата заедничка македонска татковина. Меѓу нас вечерва се дел од бројните истакнати припадници на српската заедница, кои го збогатуваат нашиот општествен, научен, културен, спортски и политички живот. Ви благодарам за вашиот ангажман и ве охрабрувам да продолжите да го давате најдоброто од себе за добробит на нашата заедничка држава. Квалитетните меѓуетнички односи ги надополнуваат и добрите односи меѓу нашите две пријателски држави. Северна Македонија и Република Србија потврдуваат дека и на Балканот билатералните односи можат да се градат со заемно почитување, без притисок и без условување. Примери за ова има многу, и символични и практични. Пред две години сведочевме за обновата на евхаристичкото единство меѓу Македонската православна црква, Охридска архиепископија и Српската православна црква. Иако и Македонија и Србија се со устав дефинирани како секуларни држави, сепак православните цркви низ целата наша историја, исто како и денес, се важни не само за духовниот идентитет на православните христијани, туку и за националниот и за културниот идентитет на македонскиот и на српскиот народ. Република Србија и Српската православна црква има конструктивен став кон ова за нас исклучително важно прашање, за што сум им особено благодарен. Овој историски настан не само што ги спушти тензиите во тој сегмент од нашите взаемни односи, туку ја отвори и можноста за прославување на најголемиот македонски празник, 2 август, Илинден, на местото каде што е формирана современата македонска држава, во манастирот Свети Прохор Пчински. Заемната поддршка не е само символична, туку е и конкретна, и таа доаѓа до израз и во моменти на елементарни непогоди, кризи и други сериозни предизвици, како што беше помошта на почетокот на процесот на вакцинацијата во екот на пандемијата. Ваквиот однос не треба да изненадува. Македонскиот и српскиот народ имаат децениска историја на соживот, вклучително и најмногу во поранешната заедничка држава. Од взаемното почитување се развива и лични пријателства и роднински врски кои траат со генерации. Во тој контекст, македонската заедница во соседна Република Србија и српската заедница во Северна Македонија се стабилен мост на пријателство меѓу двете држави. Ценети присутни, добрососедството, втемелено врз заемно почитување и соработка врз рамноправни основи, е единствената алтернатива на ретроградните процеси и на заострената реторика, која за жал сѐ почесто се слуша во нашиот регион. Во услови на мултиплицирани кризи и безбедносни предизвици во Европа, но и на глобално ниво, на Западниот Балкан, наместо рециклирање на анахроните митови од 19 век, оваа трета деценија на 21-иот, му се потребни демократски реформи, забрзан економски раст и инфраструктурно поврзување. На Балканот одамна е дојдено времето за решавање на секојдневните проблеми и реалните потреби на обичниот човек. Најсериозната долгорочна безбедносна закана за државите од регионот е да останеме без нашите млади луѓе. А ако сакаме нашите граѓани да не се иселуваат насекаде низ Европа и низ светот, треба да градиме инклузивни и праведни општества на благосостојба во кои граѓаните ќе сакаат да живеат и да формираат семејства. А тоа ќе го направиме ако работиме на меѓусебно поврзување и наше заедничко интегрирање во големото европско семејство на народите. Драги пријатели, оваа традиционална Светосавска академија е уште една прилика на символичен начин да ги потврдиме нашите добри намери и да продолжиме да градиме мостови на соработка меѓу двете пријателски држави, менувајќи го вековниот имиџ на нашиот регион од проблематичен во просперитетен дел на обединета Европа. Дозволете ми во името на сите македонски граѓани да ви го честитам Националниот ден на Србите и да ви посакам многу мир, радост и надеж. Нека е за многу години 27 јануари денот на